И поздрав на всите, добро в новото видео, аз съм Никикс. И днес към начитки ви покажа мен сервер, на който ще можете да играте на касличене много на GTA 5 и на тия модови. Значи е много доста добър направен. Ки имате линк в дескрипция, така да можете да влезете някакъв път, ако се найме да се найме. Така да, доста е добър, имате търки, мисии и тия глупости, значи. Имате аста полиция, значи много работа имате да си менвите отдела. Какво ще е, значи, много слично е на GTA 5, са нямаме графика да мениме, така да. Сега ще видите како изпъя то. Абе, стегаме на Y, например. Абе, имате, значи, фунтбук. Значи, му и там опишите на ваш другар, някой, ако сте на сервер. Па, механика, например, да поправите някоя кола. Пегасус, овде, мислам дека беше то. Значи, имате Лестер, ако ве бъркат полиция, да дайте, например. Кереч им да дайте... Шо сборва все? Например, ако ве бъркат полиция, да дайте 10 000 да ве пущат, значи, да не ве бъркат полиция. Имате да се, онде, еве, пиши долу, set bounty. Например, ако в GTA 5 некой да ви стейт баунти, да... Едноставно да го бърка него и да го убие. Ама вземете значи 1200, 3000, колко ги ставите. Еве, Big Smoke. Имате значи мисии имате, що е баш добро. Сега няма да аз нищо да решавам в то, току... Едноставно... сега да ви го покажам серверов, имате разни мисии. Ойте се пукате, значи много е добро. Моите 20-та мисия да я прашите, кой по-бързо ке я фатит. Така да... Имате мини-гейм, сега овде... Имате търки, имате бейс джампова, не знам шо е, дет-меч исто е така добро. Тим дет-меч, значи ова... Баскетбол да играте со некој другар по... Да се обкладите, например, по 1000. Исто така и во търки бе, кога ќе влезете. Е, овде има търка. Давате, например, 1000. Давате и... Сибирате и мапа, све сибирате, значи. Ако сакате 8.15 км, ќе помините за една и полуна. Значи, ви се кршат коливи и свето. Така, доста добар сервер е. Го најдовме заедно со еден мој другар, ќе имате долу дескрипција и негов канал. Та, оставете му subscribe. Да достигнете и до 10 суба, што поврзо нешто му се заева, не ми да снимат сега клипа, но ќе се вратит кога и да е. Да, имате она полиција, све то, да работите. Ама најбитно, шо имате телефончи, све тие работи моите да ги наместите. Не, ми имате, например, тема да мен виде. Жолта тема, еве црвена, спрунг, зелена, еве ќе оставиме са тема. Ова. Прайнтон. Значи ти имате да некој ако ви тидне, например, ако ви пушти порака и да мојте да се едноставно да се пишите цело време мојте тага, наместо на Skype да седите. Така е доста многу добар сервер. Она моите полиција например што работите како и во другите сервери. Не знам што го зедов ова комбева, но невитно са тоа. Така да имате доста големи ова, шанси да вземете некој, ако играте повеќе време, например, нешто са почви да ми залагвит. Имате доста големи шанси да вземете, ке речиме, админ че нешто на серверот. Значи, многу е добар исто така. И, во полиција, кога ќе влезете, имате кого на новиот апдейт што излезе во... Ко се екат, во GTA 5. Имате, нели, она, во еден камион, кога ќе стегнете, например, Enter, имате едно колаптопче, тука работите. Епа исто така и во овие комбинава во овој сервер. Стегате, например, Y. И имате исто така да видите, да одет, например, до... Да одет до тој човек, например, шо го бркат полиција. Значи, те многу добро тоа. Шо така направено. Па сега, мислам дека заслужвит серверов, колку играчи имат? 128, минимум 500 да имат трейд. Пошто е доста добар, значи доста добри плагинс имат тие, како се, не знам, овие модуи што се стајани. Едноставно,
точно трябва да се процени, не се процени, така да посетете го, обавезно имате да напоменам пак во дескрипција линк, во IP. Мојте да си купите коли и тоа глупости, значи, а и не се прави нешто прем, она, многу мало се пари, доста е за пари, прајање, така да, да видиме сега да поиме, значи, кога ќе поите овде пред, кога ќе поите пред ова, пред банкава, опа, а не, полиција, ево на комбено, значи, не може. Кога ќе поите пред банкава, ќе имате нешто ко доларче, од овде мојте да земите пари, ама прво онако генератор некако е. Од овде вака. Ама јас немам повеќе. Така да, мојте онака да земите едно 5-6 пати и да... Еве бомба. Имате овие како се викат. Имате мини и оние шо се... Не ми теквица, како се вика. Мојте работи таксист, многу е добро. Ама... Мојте во трка да се соберите, значи со фанова и некој ако сака да снима, например, тому е негова работа, ако види некој поголем јутубер ова видео, таа да, шо снима двајка сам. Сам да ви кажам, тоа беше тоа, се надам се допадна, оставете лайк, шер, саб. Шо требаше друга ви кажам, тоа значи... како што реков таксист, ако работите, полицаец, ова со телефонов е многу добра работа направено. Месиџи се, на пример. Имате од, на пример, ќе речеме од Цезар. Од Цезар имате на пример оди таму да ги убиеш ќе ти дајме 2000. Па треба да избегаш малце од полиција, па не те бркет, па те бркен. Многу добро ко во GTA 5, значи поиќе хаосес. Значи, еве, гледате и самите. Значи доста е добро. Да, лайк, шер, сап и ние се гледаме следното видео. Лайк, шер, сап и рааа.